Видена работа, интересна работа, например, сите грегери ние знаеме, Европа како Европа постои како минато. А денешно време за да знаеме што е сега, сегашно време, значи ние треба да бидеме како еден дел преобразување на човекови права. Ако размислуваме дека ние треба да влегуваме во Европа, ние треба поглед прво да гледаме во светот како Европа живе, а како Македонија живе. За да влегуваме во Европа, значи треба ние услови да имаме. Да гледаме поглед прво кај нас во Македонија, дали ги имаме тие услови? Дали ги исполнуваме тие услови? Граѓанските права, вработувањето и други интересни работи. Затоа не е работата само да зборот Европска Унија. Да не гледаме погледот во Европа, уживувањето. Да гледаме работата, страдањето во оваа држава. За да влегуваме во Европската Унија, ние знаеме, Европска Унија, лично јас, ја знам преку 40 години. Бев во Германија, бев во Шведска, бев во Франција, да не кажам во Турска или во Грчка или во другите држави, кои се зачленени во Европската Унија. Значи, Европска Унија треба да има стандардни приходи или некои, како да го изразам това, за да услови за да влегувате во Европската Унија. Далеко смо ние во Европска Унија. Европска Унија, ако Македонија се зачлени, ние страдајне ке имаме намалце до 10 години. Како секој еден сиромав, за да стане еден богаташ, значи треба услови тоа да го има, да стекнува во свето богатство, да стане да се кажа дека е богаташ. Лесно е да се кажа Европска Унија. Ке се замени работата, многу тешка работа. Ние не можеме да држиме. Треба на оние да гледаат погледот, стандардот, како луѓето живеат. Дали условите им е такви, да може да се направат како Европска Унија. Не може како социјалец беше татко ми, дедо ми и јас. Сите трите во текот на времето ние кажуваме дека се зборот Берекјатврсен збор е тоа. Ние захвала тоа викаме. Берекјатврсен зборот е захвала. Ако викаме сите захвала, до кога еден нашите внуци ќе бидат социјалци? Така ли ќе живееме? Не е работата само да бидеме социјалци. Него една работа треба променување. Една куќа да градам, треба, значи, четири потекло на семејства, како дедо ми, татко ми, јас да градам едно живеалиште и за тоа да векам дека добро живеам. Трудно да се трудиме во Европската Унија да бидеме, ние треба само од себе да се препознаеме и да гарантираме дека сум тој и сакам да бидам. Не е работата. Прво една работа. Комуналната хигиена, здравствената хигиена, ова здравственото и други некои работи не се завршени во ова држава. Кој не сака не дека да биде нешто добро? Сите сакам. Завидливи сме и некој која доаѓа некој странец. Разликата како да се симне од ванземалец. Како свемирски човек дојде тука и непознат човек е. И така оние се имаат односи према нас. Кога доаѓаат од овдека се разликуваме према нив. А зашто така да бидеме? Не гледаме ли поглед од дека сме во 22-от век? Не гледаме ли поглед према светот дека светот помалце се уништува? Не гледаме ли денешно време како сега и светот ќе се уништи? Во телевизијата кратко време се гледа дека треба урагано да удира и треба милиони луѓе бегаат. Значи, не е работата само Европска Унија. Треба во ова сега моментално да живееме. Не тие што се прегласуваат во Европската Унија. Не оние што викаат дека мора по нив да идем по нивно да водиме. Него не е една работа. Сакаме едноставно сите да живееме како што е. Да живееме не само да бидам како Европска Унија, или само да бидам нечие татко или некој син за да ме сака. Не е работата тоа. Него една работа треба ние само да водиме, да гледаме интересот на граѓаните. Јас кога гледам една работа покај мене бара секоја 10 минути доаѓат, барат парче леп. Треба да остраниме тие работи. Дали Македонија треба да го поддржи референдумот и граѓаните да одат во Европа? Во тој интерес сите, например, си го има своето право на своето барање. Ние граѓаните гледаме не дека друг поглед, како мене, како еве граѓанин, гледам интересот на партискиот интерес. Оние на место, например, подметнуваат некои работи,
за да застануваат да владеат секој на своето право. Е, работата во тоа, например, ние како граѓани изгубени сме, секој се води својата партија и залутани сме или ставени во еден лабиринт, што не можеме не дека да излегуваме и да кажуваме дека Свардо е еден водич кој што сака некој да не води. А вие дали сте лично, не види, партиски? Види, ја, например, партиски може да се определува, како, например, гледам некој особе дарливан за такво. За такво. Не, вие како размислувате, дали сте за или не? Види една работа. Вие лично? Како еден граѓанин, не е ништо. Како еден камен да земате од вода и да кажувате постои само еден камен. Не е работата за еден граѓанин да се кажува дека завршена и завршена со него. Ако сите заслужени, 99, тоа е едниот, например, за себе кажувам, дека не е проблемот за еден и дека тоа решението ќе се заврши. Кај влегува 99, ја мислам дека една особа не е една толку една битна важна. Денешно време живееме во таква тајно нешто, што не можеме лично да се искажуваме. Ние сме народ многу способни. Не е работата сега преку јавността да кажуваме дека ромите се ден дел од задниот нерека од малцинствата, него ја да кажуваме една работа дека ние сме ромите. Многу паметни, многу свесни, многу принципијално. Постои народи кои што сварно имаат такви народи што сакаат нешто да бидат, ама не им дава такво право. И со таквото право ние го губиме, што треба да чекориме напред, не чекорите не ги ставаме напред, него чекоруваме со уназад.